Соништата лесно може да ги претворите во реалност. Сонувајте со будни очи и придружете им се на момците и девојките од Академијата за боречки вештини Занедо. Викендов на плоштадот Магнолија се случуваше презентација на најновата брендирана македонска боречка вештина Занедо. Идејата беше да презентираме што ние работиме всушност во Академијата на нашите битолчани, затоа што секогаш презентираме надвор од Битола. А најбитното беше да ја представиме македонската боречка вештина, значи Занедо, она кое што е наше, кое што е бренд моментално во Македонија. Работа со традиционално оружје, кикбокс, семиконтакт, тајчи, тајбо, значи аеробик, ултимет фајт, сите, значи, оние вештини кои што ги работиме во Академијата ќе бидат презентирани вечерава. Значи, се она кое што го работиме, вечерава ќе го прикажеме, така во кратки црти, освен оние техники кои што се доста опасни, значи нема да ги презентираме сега, мислам дека не е моментот, во нека друга прилика. Пред битолската публика која имаше во огромен број, која будно сонуваше со отворени очи и полуотворена уста, додека гледаше како овие млади луѓе се извештиле во оваа боречка вештина, на оваа презентација се представија ученици од различни возрасти и категории. Сами ќе видите многу луѓе, значи многу луѓе заинтересирани, децата се тука преку 60 деца што ќе демонстрираат денес. Значи клубот е фул, полно луѓе, мислам дека ќе поминеме супер. Значи овде можат мажи, жени, стари, млади, нема граници, од 4 до 99. Од Академијата Занедо ве покануваат да ги посетите и да се запознаете со оваа македонска брендирана боречка вештина. Па ние сме скоро секој ден во местната заедница Тодор Ангелевски, од 17 часот, значи нагоре сме скоро секој ден, освен недела. И екипата на Ритамот на градот ви ја препорачува Академијата Занедо.